На Zoom платформата веќе го имам Зоран Фидановски, член на Советот на АВМУ по предлог на ЗНМ. Добро утро. Добро утро и поздрав до вашите гледачи и слушатели. Благодарам и што ја прифативте поканата. А ве повикавме поради последната одлука, она информација која се прошири во јавноста дека МТВ и БНТ ќе се пренесуваат во Македонија и во Бугарија. Директорот на Телеком, директорот на АВМУ и специјалниот представник Бучковски го договорија ова на средбата. Па пред се, како ќе се одвива овој процес и дали само еден или и другите оператори ќе имаат оваа обврска? Па да бидам искрен, сателитскиот канал на бугарската телевизија и заедно со уште еден друг канал од приватен, тоа е Bloomberg телевизијата, бугарскиот дел, веќе се емитува во нашата држава преку операторот А1 и тие веќе се во нивниот репортуар. Меѓутоа, идејата е, колку што јас можам да разбирам, бидејќи ќе бидам искрен, не присуствувам на состанокот и не ги знам деталите, нели, од тој состанок, да сателитскиот канал на БНТ, односно БНТ 4 заедно со Bloomberg, претпоставувам или уште некои други, да оди и на операторот на Телеком телевизиски, тоа е Макс ТВ, затоа што тој според последните истражување што ги има направено АВМУ за гледаноста и слушаноста на телевизиите и за вклученоста на домаќинствата во тоа кој на кој оператор или преку кој оператор ги следат програмите е најгледана платформа. Заедно Телеком, односно Макс ТВ и операторот А1 се имаат близу или повеќе над половината од сите приклучени домаќинства. Мора да се знае како податок дека над 93% од домаќинствата следат програма телевизиска преку некаков оператор. Идејата е, колку што јас можам да разбирам, значи да направиме размена, значи бугарскиот сателитски канал да го гледаме овде како од јавниот сервис се разбира, а македонски канал, значи од јавниот сервис да оди и на некој од бугарските оператори, така непосредно ние македонските гледачи и таму бугарските гледачи да имаат можност што тоа се пренесува, да речеме, за почеток преку јавните сервиси на двете држави. Бидејќи прочитавме во медиумите дека уште три други телевизии бугарски планираат или бараат да се емитуваат на македонскиот пазар, има ли некакви најави или какви ќе бидат процедурите доколку други македонски телевизии кои надвор од јавниот сервис сакаат да се емитуваат во Бугарија? Каква ќе биде и улогата на АВМУ во целиот овој процес? Знаете, тоа прашање на деловен однос, односно на интерес на самите оператори да ги вклучат во своите програмски пакети. Јас ќе зборувам за она што го гледаме кај нас, не можам да кажам каков е интересот на бугарските оператори. Се надевам дека ќе има доволен интерес и таму да бидат вклучени и други македонски канали. Но, доколку ние во нашите програмски пакети, односно во програмските пакети што ги нудат нашите оператори, имаме 20-тина канали од овој регион, така наречен Балкан пакет, во кој што имаме канали од Србија, од Босна и Херцеговина, Хрватска, Косово, Албанија. Не е спорно за мене да имаме и неколку канали, почнувајќи, како што рековме, нели, од каналот на јавниот сервис и од соседна Бугарија, за да видиме како, не само од аспект на тоа како функционираат политичките случувања таму или по-непосредно да се информираме по-директно, што исто така е значајно, туку едноставно на тој начин се сбогатува и медиумскиот плурализам. Имаме подобар избор, подобра понуда, да видиме што тоа гледаат кај нашиот источен сосед. Да видиме колку се тие продукциски напреднати, а моите информации или сознанија говорат дека имаат сериозни чекори напред од аспект на продукциски производи. Тоа филмските работници и телевизиски го знаат подобри од мене. Значи, ако знаеме дека неколку бугарски ТВ филмски производи и серијски производи одат и на каналите HBO, предпоставам дека станува збор за квалитетни производи и не е лошо да ги погледнеме и ние како поширока аудиториум. Еден од насловите кои излезе, вели Македонија чека договор за почеток на преговори, се у Бучковски ни донесе бугарска телевизија. Ова е само еден од критичките наслови или само една од лошите реакции на оваа вест дека ќе размениме, поточно дека ќе ги емитуваме нашата и нивната програма ваму и таму. Што се случува со нашата јавност? Зошто толкав отпор кон ова? И вашиот личен став, дали овој потек ќе помогне кон подобрување на односите со Бугарија, која ве гледаме колку се затегнати во последно време?
Знаете, јас сум во позиција како член на Советот да треба да се воздржувам од давање политички изјави или коментари, но сепак ќе кажам дека сметам дека секој чекор што значи согласност за некое прашање, за мене е чекор напред во релаксирање на атмосферата меѓу двете држави, која што очигледно е дека е напната во последно време поради ставеното, условно речено, вето во за преговорите на Македонија за евроинтеграциите. И предпоставувам дека се оди по логиката, ова е моје лично мислење, дека тие прашања кои што се помалку проблематични да бидат надминати или решени или да се постигне договор за нив, за на крај да се остави или да се решават, условно речено, тешките нели прашања. Затоа и овој потек го оценувам како добар, пак ќе речам, затоа што придонесува за една порелаксирана атмосфера, дека ете, двете страни може да најдат решение за некои прашања, а верувам дека на крајот ќе се најде решение и за сите прашања. Бидејќи сте во Советот на АВМУ, веројатно АВМУ ги прави веќе они анализи, би сакала и да го заокружиме овој разговор со анализата, бидејќи го спомнавте и плурализмот на медиуми кои можеме да го видиме, па каква е состојбата и како ќе ги оцените сега македонските медиуми. Се смирили малку на тензична атмосфера, ако можам да кажам, на македонскиот медиумски пазар, или се уште пристигнуваат исто толков број на поплаки или реакции едни против други од страна на медиумите, прашувам. Мојот личен впечаток е дека во последните неколку години ситуацијата е релаксирана од аспект на функционирањето на медиумите за тоа каква е уредувачката политика, каква е програмската содржина и така натаму. Гледачите се тие што ќе се ја дадат оценката за тоа колкав е квалитетот на програмите. Јас само ќе кажам некои податоци кои што ги има во последната годишна анализа што е издадено од нашата агенција, од агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, се однесува за вкупната гледаност нели на телевизиите и ќе кажам дека рече се две третини од сите гледачи практично најмногу гледаат македонски ТВ канали. Тоа се негде две третини, ако не и повеќе, а дека од условно речено странските канали, најгледани се каналите на поврзани со групацијата Fox, во кој спаѓа и каналот National Geographic, и се разбира спортските канали. Значи, се уште доминираат македонските ТВ канали, се уште нивната понуда е таа што најмногу го привлекува вниманието на гледачите, и условно речено предпоставувам дека треба да се и понатака да се работи за да се зголеми квалитетот на продукцијата, да имаме нови содржини кои што ќе придонесат гледачите со заинтересираност да ги исчекуваат или со задоволство да ги вртат тие канали, да ги гледат емисиите што им се допаѓаат. Верувам дека зад нас е времето кога имаше непотребни, условно речени, тензии за тоа кој што како напишал или како го пренел некое или нечие искажување за некоја тема, и предпоставувам дека треба да оставиме на тоа дека прашање на уредувачка слобода е кој како си ги пренел нели работите што се случуваат, се разбира со почитување на точноста на фактите. И ако можам да изведам заклучок од вашата анализа, тоа е дека македонските граѓани најмалку гледаат регионални канали. Па да, горе-долу да, најмалку гледаат регионални канали. Тоа е прашање на избор. Знаете што, ако не ви се допаѓа нешто, го менувате каналот. Останувате таму каде што ќе ви се допадне. Зоран Федановски, благодарам што одвоивте време утринава да се јавите во денешниот утрински брифинг. Благодарам на поканата.